Недела 15:30 во живо од зградата на Телеком. Специјални гости Даниел Кајмаковски, Бошко Гировски, Благоја Георгиевски, Буштур и многу други. За мир во куќа, спорт и забава на едно место во исто време. Здраво, јас сум Даниел Кајмаковски, гледајте ме во недела попладне во 15:30 на Алфа телевизија. Недела попладне.